Општина Газибаба го започна креирањето на граѓанскиот буџет за 2019 година. На овој начин сите граѓани ќе имаат можност да ги достават своите предлози и идеи преку пополнување посебен образец преку едношалтерскиот систем на општината или да ги испратат на мејлот gradonačelnik@gazibaba.gov.mk. Во креирањето на буџетот ќе учествува и невладиниот сектор и граѓанските здруженија, кои ги дадоа своите предлози за буџетот на Газибаба за 2019 година. Во рамки на проектот Буџет за сите, градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски одржа состанок со невладиниот сектор и граѓанските здруженија, на кој разговараа за проекти кои општината заедно со невладиниот сектор ќе ги реализира во 2019 година. Како што информираат од општината, на средбата е договорено заеднички да се подготвуваат проекти со кои ќе се аплицира за средства од европските фондови во насока на поголем развој на општината. Исто така разговарано е и за проектите предложени од страна на младинските здруженија во насока на поголемо младинско активирање во општината. Од Газибаба најавуваат дека во следната 2019 година, како општина, ќе го формираат Младинскиот совет на општина Газибаба, кој ќе располага со сопствен буџет, за да може самостојно да ги реализира младинските проекти.